Дистрибуцијата на новите материјали за учење кои ги подготви Министерството за образование и наука во соработка со Бирото за развој на образованието, наменети за учениците од прво, второ, четврто и пето одделение, за предметите за кои се изготвени нови наставни програми е во тек и ќе се заокруши пред почетокот на учебната година, информираат од МОН.